Понекогаш се соочувам со предрасуди за тоа дека женското не треба да тренира кикбокс и дека треба да биде женствено, но тоа не ми е пречка. Јас сум Мија Тодорова, имам 17 години, учам во средното училиште Методи Митевски Брицо физкултурно. Тренирам веќе 4 години кикбокс во кикбокс клуб Шампион. Со TikTok почнав чисто ради забава и еве сега стигнав веќе до над 100.000 следбеници, кои што се трудам да споделам со нив некои забавни моменти. Кикбоксот е динамичен спорт со многу адреналин, кој што ми помага во секојдневието да го исфрлам стресот. Кога немаме натпревари, тренираме 6 дена во неделата, а пред натпревари се трудиме секој ден да вежбаме по два пати, што е можно повеќе за да имаме добри резултати. Највише уживам кога правиме спаринг, затоа што тоа е некако најреално до борбите на натпревари. За мене најголем успех е тоа што бев избрана за најдобра млада спортистка на 2019 година и тоа го заслужив со постигнатите резултати во кикбокс. Едно од најголемите искуства е што бев во 2019 на светско првенство во Муај Тај во Турција, од каде што се вратив со трето место. На 5 ноември идам на Европско првенство во Црна Гора и се надевам дека ќе се вратам со добри резултати. На младите би им препорачала слободното време да го искористат за некој спорт, дури и тоа да не е професионално, може секој да тренира рекреативно. Институциите би им препорачала да обрнат внимание повеќе и на поединечните спортови, бидејќи ние и вака постигнуваме резултати, но со мала поддршка ќе постигнеме уште поголеми резултати.